Секако, многумина мислат дека холестеролот најмногу се добива од јајца, сланина и печено месо, но најновите истражувања покажуваат дека главните виновници се други видови на храна. Првенствено, тоа се преработените и индустриски заситени масти, како и шеќерите кои го зголемуваат нивото на лошиот холестерол во организмот. Овие намирници предизвикуваат воспалителни процеси и метаболички пореметувања кои негативно влијаат врз кардиоваскуларното здравје. Експертите советуваат да се внимава на внесот на преработена храна, брзи јадења и слатки, кои имаат поголемо влијание врз покачувањето на холестеролот отколку традиционалните намирници како јајцата и месото. Сепак, тоа не значи дека треба целосно да се исклучат јајцата и месото од исхраната, туку дека умереноста и балансираниот пристап кон изборот на храна се клучни за одржување на здрави вредности на холестеролот. Здравата исхрана, богата со свеж зеленчук, овошје и здрави масти, останува најдобриот начин за превенција. За сите љубители на слатки изненадувања, овој брз и едноставен летен десерт е идеален избор. Со комбинација од чоколаден бисквит, млечно чоколадо и мелени кикирики, ќе освои секого со својата богата текстура и неверојатен вкус. Потребни се основни состојки: шеќер, ванилин шеќер, брашно, ченкарен скроб, млеко, путер, чоколаден бисквит и павлака за готвење. Сите тие се спојуваат во кремаст слој кој се полни со крцкави мелени кикирики за дополнителна арома и крцкавост. Подготовката е брза и лесна, што го прави овој десерт совршен за топлите летни денови кога сакате нешто освежително и вкусно, а без многу мака и време во кујната.